Почитувана председателка, почитувани колеги, почитувани присутни. До нас стигна барање од пазарджиите, која предходно беше, да речам, една актуелна тема. Тие пред извесен период пратиле барање до сите органи на општина, и до градоначалник, и до секретар, и до совет. Само барањето се уште не е процесуирано како точка на дневен ред. Е, сега стигна истото барање до нас и тие не замолија на еден начин, каде што тука имат приложено и во општината, и кај нас како советници повеќе од 70-80 подписи од земјоделци и пазарџи кои си ги пласираат своите производи. Е, сега ние како советничка група сакаме истото тоа барање да го преформулираме како дополнителна точка за изменување и пролонгирање на одлуката до месец ноември. Благодарам.